Си било еднаш приказни и сказни, си било еднаш бајки и басни, си било еднаш за деца и возрасни. Сакаш да ти раскажам една приказна за Славеј? Си бил еден Славеј и пеел многу убаво. Неверојатно убаво. Пеел волшебно. А живеел во Кина. Сите што ја посетувале таа земја велеле: „Видов многу убави работи, но најубавото нешто беше песната на еден Славеј.“ Тие зборови дошле и до ушите на царот. Изненаден и зачуден, рекол: „Јас никогаш не сум го видел тој Славеј. Прв пат слушам за него, а познат е во целиот свет. Сакам вечерва да го донесете тука да пее за мене. Па нели сум цар?“ Но никој од дворјаните не знаел каде да го бара Славејот со прекрасен глас. Никој, никој не знаел. Никој од дворјаните. Но едно девојче кое работело во царската кујна рекло: „Знам кој е Славејот што толку убаво пее. Кога одам низ шумата, ја слушам неговата песна.“ Девојчето и дворјаните тргнале низ шумата. Одејќи по патот, слушнале: „Му! Му! Еве го Славејот!“ викнале дворјаните. „Не, тоа е крава!“ рекла слугинката. Продолжиле низ шумата. По некое време слушнале: „Гра, гра, гра!“ „Еве го, еве го!“ викнале дворјаните. „Не, тоа се чавки!“ рекло девојчето. Оделе понатаму и ја слушнале прекрасната песна на Славејот. „Ене го, тоа е нашиот Славеј!“ викнало девојчето. „Не е можно, има толку скромен изглед, а така раскошен глас“, рекле дворјаните и го поканиле Славејот во царскиот дворец. Славејот им рекол: „Моите песни поубаво звучат во зеленилото на шумата.“ Но, откако размислил, сепак отишол во дворецот. Во прекрасната царска палата на Славејот му приредиле величествен пречек. А кога запеал, царот се расплакал и извикал: „Вакво нешто немам слушнато, ова е најубавата уметност.“ Сите биле воодушевени и го замолиле Славејот да остане во дворецот. Станал царски Славеј. Да, станал царски Славеј. Ама живеел затворен во кафез и смеел да излезе надвор само три пати во денот. А и тогаш го следеле 12 стражари. Секој од нив во раката држел конец што бил врзан за ногата на Славејот. Не му било многу убаво на Славејот. Не му било. Ја изгубил слободата. Што ако живеел во царски дворец? И сега? И тогаш, еден ден, на царот му донеле на подарок Славејче играчка. Славејчето било изработено од злато и сребро. Било преубаво. Штом ќе го навиеле, ја мрдало опашката и пеело една од песните на вистинскиот славеј. Понекогаш двата славеја пееле заедно во исто време. Но концертот не бил совршен. Зошто? Затоа што вистинскиот славеј пеел од срце. А песната на славејчето играчка доаѓала само кога ќе го навиеле неговиот механизам. По некое време, вистинскиот славеј веќе не можел да живее затворен во кафез, па одлетал низ отворениот прозорец, се вратил во својата шума. Царот бил збунет. Зошто побегна, се прашувал. Славејчето играчка станало многу популарно. Сите во царството го фалеле. Многу посигурно и подобро е славејчето што пее на навивање, велеле едни, други додавале: Механичкото славејче, направено од злато и сребро, никогаш нема да ти побегне. Но еднаш славејчето играчка се расипало. Најдобрите мајстори во царството едвај успеале да го поправат. Механизмот бил дотраен и тоа можело да пее само еднаш во годината. Се налутил царот? Царот се разболел. Му било многу лошо и тој почнал да вика: „Музика сакам, пеј, златна птицо!“ Но славејчето играчка не пуштило глас. Царот од тага за малку ќе умрел, но во тој момент ја слушнал песната на вистинскиот славеј. Тој се вратил во дворецот и со својата песна му го спасил животот на царот. „Остани со мене засекогаш“, молел царот. „Ќе пееш кога сакаш, а славејчето на навивање ќе го скршам.“ „Немој“, рекол славејот. „Тоа пееше колку што можеше. Ти ветувам дека секоја вечер ќе слетувам под твојот прозорец и ќе ти пеам, но остави ме да живеам во шумата.“ И така било многу, многу години. Што рече? Реков, морам да научам да пеам. Молам? Да научиш да пееш, и тоа како славеј, од срце, од душа.